До крајот на март годинава ќе се склучуваат договорите за огревно дрво за наредната грејна сезона. Подружницата на Македонски шуми, Беласица Струмица ја менува тактиката. Со предвремените склучувања на договорите ќе имаат јасен увид колку просторни метри и огревно дрво ќе биде потребно за грејната сезона. Досега се склучени над 550 договори за физички лица, односно пресметано во кубни метри се над 4000. Од Струмичката подружница велат дека граѓаните се доволно информирани до моментов за новитетите, што зборува и бројот на веќе потпишаните договори. Целта за која што многу рано се отпочна со, овај, договорите е тоа што ние би сакале до 15.3., тоест до крајот на месец март, да ја имаме целосната слика за тоа што ќе ни биде потребно во тековната 2016 да обезбедиме како дрвен сортимент, без разлика дали се работи за огревно дрво или се работи за техничка дрвна маса, за да може во периодот кој што претстои, нели, да се организираме со соседните подружници, доколку некаде се појави дефицит, да направиме план да тој дефицит се дополни со количини од некоја соседна подружница, која што пак нема да има интерес, нели, да тоа огревно дрво остане таму. Затоа што не сите имаат иста потрошувачка на огревното дрво, од причини што во некои подружници, да кажеме, како што е Берова, има доста луѓе кои што имаат приватни шуми и истите си набавуваат од своите шуми и исто така и, нели, продаваат од своите приватни шуми, така да интересот, да кажеме, кога би ги споредиле Струмица и Берова, е многу различен. И годинава цената за метар кубен останува иста како и минатата година. Дабовото дрво прва класа се продава по 2453 денари, додека пак за буката цената е 2370 денари. Од Беласица убедуваат дека огревното дрво навремено пред почетокот на грејната сезона ќе биде доставено до сите граѓани кои предвремено склучиле договор.